Од денеска стартува анкетното истражување за потребата од вештини на пазарот на трудот за 2018-2019 година, која Агенцијата за вработување на Република Македонија го спроведува согласно Оперативниот план за активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот за 2018 година. Анкетното истражување ќе се реализира од денес до 31 октомври, помеѓу работодавачите од приватниот сектор со седум и повеќе вработени. Целта на анкетата за потреба од вештини на пазарот на трудот е да се обезбедат информации за потребата на работодавачите од нови вработувања во наредните 6 до 12 месеци и потребата од занимања и вештини со кои треба да располагаат кандидатите за планираните нови вработувања. Анкетното истражување ќе го спроведат вработените лица од центрите за вработување, а ќе бидат ангажирани и невработени лица од евиденцијата на Агенцијата за вработување на Република Македонија како поддршка во реализацијата. Со цел успешно спроведување на анкетата, во Агенцијата за вработување беа спроведени обуки за вработени лица, како и за невработени лица кои ќе бидат ангажирани во реализација на анкетата. Резултатите добиени од анкетното истражување претставуваат основа за креирање активни програми и мерки за вработување, кои имаат за цел да ги зголемат вештините на невработените лица и да ја зголемат нивната конкурентност на пазарот на трудот. Резултатите исто така се очекува да придонесат во создавање услови за подобро функционирање на пазарот на трудот преку вкрстување на понудата и побарувачката од соодветно квалификувана работна сила. Добиените резултати ќе послужат и во образовниот систем при конципирање на уписните политики и креирање нови образовни програми за занимања усогласени со реалните потреби на пазарот на трудот.